Почитувани граѓани, во изминатите 10 години, Македонија, начело со ВМРО ДПМНЕ и Никола Груевски, стана земја со сериозно загрозени работнички права. Негрижата за работниците од страна на власта доведе до тоа Македонија да биде прва земја во Европа по смртност на работници. Некои од нив кои макотрпно работат дури и по 10 и 12 работни часови станаа жртви на лошите политики на Никола Груевски. Трудот на работниците мора да се цени. За нашиот план за живот се обврзуваме пред работниците, дека тие ќе ги имаат сите услови за работа и секој час преку времена работа ќе биде платен. За жените работнички со навршени 57 години старост ќе овозможиме да добијат неполно работно време од 6 часа, притоа го задржуваат целосниот финансиски надоместок за плата до навршување на 60 години старост. За жените работнички со навршени 60 години старост ќе овозможиме да добијат неполно работно време од 4 часа, притоа задржувајќи го целосниот финансиски надоместок за плата, до исполнување на условот за пензија, односно 62 години старост. За повозрасните мажи работници со навршени 59 години старост ќе овозможиме да добијат неполно работно време од 6 часови, задржувајќи го притоа целосниот финансиски надоместок за плата до навршување на 62 години старост.